Тројцата повредени во синоќешната експлозија во фабриката за пиротехнички средства во Скопско Сопиште се наоѓаат во животна опасност. Во најтешка состојба е жената која со изгореници од четврти степен е згрижена на Карл во Скопскиот ургентен центар. Двајцата незини колеги се во сериозна состојба и се наоѓаат во градската хирушка болница Свети Наум Охридски. Тројцата се приклучени на апарати за дишење и се во критична состојба. Несреќата се случи вчера околу 17 часот, а причините за експлозијата се уште се непознати. Министерот за здравство Никола Тодоров ќе поднесе кривична пријава против непознат сторител поради четирите жртви од бактеријата Листерија. Резултатите од земените мостри се негативни на оваа бактерија. Не сум задоволен од резултатите кои се негативни и иако Министерството за здравство не е директно надлежно за ова, ќе поднесам кривична пријава против непознат сторител. Бараме детално да се испита случајот кој пуштил вакви производи во промет, како и детално да се анализираат сите аспекти за да се спречи евентуално нови жртви, истакна Тодоров. Италија како земја председаваща Европската унија верува дека интеграцијата на земјите од Западен Балкан е од стратегиски интерес на унијата и мора да остане во сршта на европската политика, истакна италијанската министерка за надворешни работи Федерика Могерини на заедничката пресконференција со незиниот домаќин, шефот на македонската дипломатија Никола Поповски. Италија, како што нагласи Могерини, ќе продолжи да биде силен поборник за процесот на проширување на унијата и оти Македонија може да смета на натамошна активна поддршка од Рим за почнување на пристапните преговори. Посетата на Македонија дел од балканската турнеја на италијанската министерка за надворешни работи во својство на председаваќа Европската унија. Македонскиот баритон Борис Трајанов е добитник на титулата национален уметник за 2014-та. Трајанов е еден од најрепрезентативните музички уметници во Република Македонија. Собраните концерти одржани на релевантни светски афирмирани манифестации и фестивали, како и со освоените престижни меѓународни награди и признанија, дал врвен придонес во градењето и напредувањето на културата и уметноста во нашата држава, потенцира министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Поренумираниот македонски пианист Симон Трпчевски, филмскиот режисер Милчо Манчевски и естрадниот уметник Есма Теодосиевска Раджепова, Борис Трајанов е четвртиот носител на ова невисоко признание од областта на културата. Ниту еден од 116 патници и членови на екипажот не го преживел падот на авионот на Air Alger кој вчера исчезна од радарите 50 минути по полетувањето од Буркина Фасо. Остатоците од изгорениот авион се пронајдени во пустина во северниот дел на Мали. Леталото го лоцирале два француски воени авиони кои со часови го преварувале теренот во оваа африканска земја каде што со месеци се водат вооружени судири. Најголем дел од настраданите патници се француски државјани, дури 51, 27 патници се од Буркина Фасо, 8 Либанци, 5 од Канада и 4 од Германија. Најмалку 20 палестинци се убиени, а 200 се повредени во судирот со полицијата за време на вчерашниот протест против израелската офанзива. На маршот од Рамалах до источен Ерусалим учествувале околу 10.000 палестинци. Во меѓувреме, по 18-дневната копнена офанзива на израелската армија, бројот на жртви во појасот Газа се искачи на над 800.